На 12.7.2024 година, Одделот за сузбивање на организиран и сериозен криминал, Единица за корупција, во соработка со Одделот за криминалистичка полиција, поднесе кривична пријава против Б.И. од Тетово, заради постоење на основано сомнение дека сторила кривично дело злоупотреба на службена положба и овластување, предвидено и казниво по член 353 став 3 став 1 од Кривичниот законик. Пријавената Б.И. во својство на в.д. организациски директор на јавна здравствена установа Универзитетска клиника за токсикологија, пречекорувајќи ги своите службени овластувања во период од 14.2.2024 до 24.6.2024 година, а со намера да овозможи противправна имотна корист за 17 лица, на 15.5.2024 година склучила 15 договори на дело со 15 лица, кои биле работно ангажирани на Универзитетската клиника за токсикологија и други лица без регулиран правен основ за нивно присуство на клиниката, пошто ретроактивно за лицата наводно работно ангажирани за месеците април и мај 2024 година, издала два платни налози и извршила исплата на месечен надомест за наводниот работен ангажман во вкупен износ од 659.781 денар со вклучен персонален данок на доход. Наведените исплати се извршени противправно, со што пријавената Б.И. ја оштетила јавната здравствена установа Универзитетска клиника за токсикологија за вкупен износ на извршените исплати со платен данок од 659.781 денар. Согласно наведеното, пријавената извршила службени дејствија кои што не смеела да ги изврши, односно Б.И. сторила кривично дело злоупотреба на службена положба и овластување по член 353 став 3 од Кривичниот законик, оштетувајќи ја јавната здравствена установа Универзитетска клиника за токсикологија за износ од 659.781 денар.